Корупцијата има речиси во сите општествени сфери. Струмичани велат дека има во сите институции, но анкетираните граѓани велат дека има дури и во власта. Корупцијата и судирот на интереси претставуваат феномени за кои во сите релевантни анализи се истакнува дека сѐ уште остануваат во значителна мера неказнети, а перцепцијата на граѓаните е дека антикорупциската борба не дава задоволителни резултати. Каде има? Во власта. Во власта најмногу ја има. Слушаме телевизија. А корупција го има. Дете, корупција га има у целиот свет. Корупција си е корупција. Корупција си е, как да ти кажем, ќе го бирамо, ќе га направимо док не се најаде, ето ти, док не се најаде жито. Има тука, во Македонија најмногу има, дека нема. Каде? Според вас? Скопје најмногу. За поголем увид во ситуацијата, Хелсиншки комитет од Македонија промовираше платформа пријавикорупција.мк, која претставува безбеден простор за пријавување на сите случаи кои содржат елементи на коруптивно кривично дело. Освен ова, платформата на корисниците им овозможува да се информираат за корупцијата и нејзините елементи, ги информира граѓаните за нивните права како жртви или сведоци на корупција, но и за обврските за пријавување до надлежните институции. Интернет платформата пријавикорупција.мк е изработена со финансиска поддршка од Амбасада на САД во Република Македонија.